Особена чест и задоволство ми е што денес можам да направам увид во подготовките за отпочнување на новата учебна година во ова училиште, кое минатата учебна година работеше во субстандардни услови, а оваа година учениците ќе можат да влезат и во нова училишна зграда, веќе работат во неа, меѓутоа да спортуваат, да се занимаваат со јакнење и градење на здрав дух, здраво тело во нова спортска сала. Од состојбите на терен гледаме дека во завршна фаза изградбата на салата, чија инвестиција е 24 милиони евра од буџетот на Република Северна Македонија. Денари. Или комплетно опремена ќе биде многу наскоро, за недела две, со сите можни реквизити, овозможува спортови за мал фудбал, ракомет, одбојка, меѓутоа и бавење со други физички активности. Многу е важно што ние водиме сметка и децата со посебни потреби да имаат пристапност, бидејќи и во самиот закон за основно образование, донесен минатата година, ние водиме грижа и за децата со инклузија, да можат директно да се вклучат и во наставниот процес, меѓутоа и во сите воншколски активности тука во училиштето. За таа цел, грижата за најмладите ја потврдивме и со донесување на воведување на тандем наставници по физичко воспитување од прво одделение. Правилната грижа за здравјето на нашите најмлади значи градење на здрава младина која во иднина ќе биде идни граѓани, идни градители, продолжувачи на сите успешни проекти во нашата држава. На тој начин сакаме младите да ги задржиме тука, обезбедувајќи им најдобри, најповолни услови за градење, за живеење. Вакви спортски сали, вакви капитални инвестиции како училишта и други објекти се ширум цела Македонија. Гледаме дека летото е време на подготовка за новата учебна година. Како Министерство за образование веќе работиме и на подготовка како во секакви можни услови, соочувајќи се со ковид пандемијата од идни од септември, ќе се справиме и со сите други предизвици, обезбедувајќи најквалитетно образование за сите.